се собравме овде за да објавиме воведување на една нова игра, на голема радост на сите нас. Како што кажа веќе Камелија, го задржуваме трендот да постојано сме во контакт со играчите и следејќи ги нивните интереси да воведуваме нови содржини и нови игри. Во чест на 20 години на одбележување на јубилејот на роденденот на нашата држава, а воедно и по 20 години пауза, значи 20 години не била присутна спортската прогноза, значи ја враќаме назад на нашите играчи да можат да почувствуваат повторно што значи адреналинот следејќи ги утакмиците од европските натпреварувања. Спортската прогноза, за разлика од минатото, каде што се погодуваше 13 пара, кои што беа фиксни и беа од една лига, од познатата италијанска лига, и имаше два пара кои што беа како резервни во случај на одложување на некој од натпреварите. Значи сега Тото Плюс, во Тото Плюс играта ќе се погодуваат 12 пара, го избегнуваме оној 13 несреќен број, да кажеме, за суеверните играчи. Потоа дадена е можност, значи не се фиксни тие 12 парови, него се дадени во нашата игра 20 парови од четири премиерни лиги, значи од англиската, германската, италијанската и шпанската премиерна лига. Значи од тие 20 пара играчите ќе може да бираат 12, да одберат кои би сакале да ги прогнозираат, истите да ги пополнат на помошното ливче и да извршат уплата на уплатните места на Државна лотарија на Македонија. Една комбинација ќе чини 10 денара. Сметаме дека тоа е во склад со можностите, економските можности на нашите играчи. И би напоменал уште дека за прв пат ќе може на едно ливче да се играат повеќе полни системи. Загарантираниот награден фонд за почеток на играта ќе биде 300.000 денара, кој што понатака, во зависност од уплатата и евентуално погодување или непогодување, ќе биде во постојан пораст. Државната лотарија на Македонија, во соработка со Владата на Република Македонија, тој фонд ќе го распределува во согласност со нашиот слоган, значи за добро, што значи дека добивките ќе одат, ќе се распределуваат таму каде што на граѓаните највеќе ќе бидат потребни во дадениот момент. Значи, тоа е битна и суштествена разлика. Во соработка со едно извонредно име, кое на овие простори, но и надвор од нив, значи име на најголемиот шоумен, што верувам ви е при срце на сите. Тој е нашиот драг Игор Џамбазов. Игор, тука е. Значи, ние овој момент, оп, оп. Ние овој момент сакаме да ја најавиме соработката со Игор Џамбазов, но пред тоа би сакала Игор да каже збор два во врска со воопшто семејните игри на среќа, онакви какви што Државна лотарија на Македонија ги сака и ги прави. Добро дојдовте. Овде сме со еден убав повод. Значи, започнува една нова соработка помеѓу Државната лотарија на Македонија и мене. Сега ќе присуствуваме на потпишувањето на тој свечен чин како на матичар. Нашето Џамбо Бинго произлегува од моето презиме и од мојот карактер, Џамбаски, а исто така и Џамбо Бинго како нешто најголемо, како Џамбо Џет, како нешто што е многу големо. И ние ќе се занимаваме само со најголемите и најзначајните работи. Мене ми е многу драго дека ќе бидам дел од оваа екипа, што конечно ќе почне да помага малку и во социјалната сфера, токму она што го кажа Дане. Значи, ќе се занимаваме со потпора на талентирани млади луѓе, со потпора на луѓе кои имаат проблем во животот, со талентирани спортисти, научници и како во старите добри времиња. Нека е со среќа. Вака, да не ги заборавиме, тука со нас се присутни и фудбалерите на фудбалскиот клуб Вардар. Нивното присуство не е случајно, значи, сакаме да кажеме дека и дел од фондот што ќе останува за државата ќе биде повратно вратен и во спортските збидувања, а од друга страна пак фудбалерите ќе бидат тука да со својата стручна помош и анализа даваат одредени совети и типови на играчите, кои што подоцна ќе бидат објавувани во дневниот печат, спортски печат „Македонски спорт“.